Обвинетите Дејан Бошковски, Методи Стојменовски и Ненад Ѓорговски виновни се затоа што обвинетите Ненад Ѓорговски и Методи Стојменовски се огласуваат виновни за дејствијата од точката 2 од обвинението, дека двајцата, како одговорни лица, координатори на проектот за имплементација на ЕРП системот, со неизвршување на својата службена должност, иако конзорциумот Нераст, тоа што се однесуваше за осигурувањето од одговорност од трети лица, дека постои само полисата за периодот од 1.6.2011 година до 31.5.2012 година, а не е побарано понатамошно остварување и реализирање на полисите. Сите тројца обвинети се огласуваат виновни за дејствијата од точка 4, кои што се однесуваат за обвинетиот Дејан Бошковски, дека со искористување на својата службена положба и овластување со конзорциумот Нераст го потпишал анексот 2 на договорот. Судот сите тројца обвинети ги осудува на казна затвор во траење од по 3 години. Согласно член 114 од ЗКП се задолжуваат обвинетите Методи Стојменовски и Ненад Ѓорговски на оштетеното, сега АД СМ Скопје, да му ја надоместат штетата за предјавеното имотно-правно побарување од ставот 2 од изреката, и тоа обвинетиот Ненад Ѓорговски износот од 20.000 евра во противредност од 1.230.000 евра, а обвинетиот Методи Стојменовски износ од 30.000 евра, противредност од 1.845.000 денари, во рок од 3 месеци по правосилноста на пресудата под страв на присилно исполнување.